Нова владина коалиција се уште далеку од повидок. На една недела по одржувањето на изборите, без поголемо придвижување во меѓупартиските разговори, СДСМ најавуваат почеток на преговорите за состав на владата по Илинден, а од ВМРО-ДПМН велат веќе водат прелиминарни разговори, но засега не откриваат детали. Синоќе извршниот комитет на партијата ја потврди поддршката за Мицкоски да продолжи со обидите да формира ново парламентарно мнозинство. Ставот на партијата е дека изборите биле недемократски и дека е спроведен масовен подкуп на гласови, но и покрај тоа ВМРО-ДПМН и Мицкоски се победници и засега никој не размислува за оставки. Ние од самиот почеток сме во фаза на преговори. Преговорите се во тек, немаме ништо конкретно што би соопштиле за јавноста, доколку следи нешто конкретно, секако ќе бидете благовремено информирани. Но дека има преговори, има и сите опции се на маса. Ниту мој став, ниту на било кој член на ВМРО-ДПМН, ниту пак на нашата партија е дека Христијан Мицкоски ги изгуби овие избори. Христијан Мицкоски победи во однос на освоените мандати како политичка партија. Лидерот на СДСМ Зоран Заев додека го користи постизборниот одмор преку интервју за порталот Аеденон, најавува нова влада во август. Вели дека ќе преговара со сите преоевропски сили во собранието. Смета дека разумот и рационалноста ќе преовладаат и дека во рамките на предвидените рокови од уставот СДСМ ќе обезбеди функционална влада. А додека лидерот на социјалдемократите користи годишен одмор, Ахмети му испрати порака дека пред да продолжат со понатамошна соработка, Заев треба да се извини за навредите кон албанците. Јас би му простил и би побарал од членовите на ДУИ да му простат ако навредата е за ДУИ. Ама таа не е за ДУИ, туку за албанците. Мислам дека неговите соработници знаат како да го научат дека треба да се извини за да се олесни понатамошната комуникација. Ние немаме никаква врска со СДСМ. Во неколку наврати изјавив дека би било во наша корист партнерот да победи затоа што направивме многу одлична работа и се уште имаме работа да направиме, а не да ги оставиме работите на половина пат. На средба со словенечкиот амбасадор Милан Јазбец денеска Ахмети истакнал дека на земјата и се потребни демократски институции кои ќе преземат целосна одговорност за лошата економска ситуација и непрекинатата пандемија. Тој вели ДУИ е стабилен и сериозен субјект, спремен да продолжи со конструктивниот придонес. Сепак главен камен на сопнување е инсистирањето за премиер Албанец, кој е децидно го отфрлија и Заев и Мицкоски.